Па најпрви, јас денес ја представувам Северна Македонија, ново исклучително важен составок на Европската политичка заедница. Тука се практично представници на сите земји од Европа, без Русија и Белорусија. Една од главните теми која што е од најголемо значење за нас е и проширувањето на Европската Унија. Вие знаете дека после долго време на агендата на Европската Унија е проширувањето. Ќе разговараме нормално и на теми кои што се однесуваат и на дигитализацијата и на воведувањето на вештачката интелигенција, се со цел да се подобрат услугите за граѓаните, и тоа ќе биде една од работните средби на кои што јас ќе учествувам заедно со премиерите на Италија, на Франција, на Обединетото кралство и на низа други, на представникот на Европскиот парламент, на Европската комисија. Исто така значено е што утре ќе биде одржан и неформален состанок на Европскиот совет, на кој што ќе се разговара токму на прашања кои што се значени за нас, а тоа е пред се мирот и безбедноста во Европа, поддршката на Украина, но и проширувањето на Европската Унија. Како што најави председателот на Европскиот совет Шарл Мишел пред повеќе од еден месец, веќе во рамки на Европската Унија се води дебата во однос на подготовката на Европската Унија за прием на нови членки од една страна и од друга страна процесите за пристапување кои што самите земји членки ги имаат со Европската Унија. Ние мислам дека се наоѓаме во одлична позиција со оглед на тоа дека минатата година ги отпочнавме преговорите со Европската Унија. Од друга страна, Европската Унија има стратешки интерес и веќе отворен процес за свое прилагодување, кој што е паралелен процес во однос на тоа дека ќе треба да функционира во иднина со земји кои што имаат поголем број од сегашниот, што значи дека ќе постои динамика и на страната на земјите на кандидати за членство. Пред се тука мислам на земјите од Западен Балкан, вклучително и на Северна Македонија, меѓутоа и динамика внатре во Европската Унија во однос на прилагодување на функционирањето со повеќе земји членки. Веќе е јасно на сите дека Германија и Франција имаат изработено работен документ кој што се однесува на кои се тие стратешки промени кои што треба да се направат. Јас тоа не можам да го коментирам во моментот, бидејќи се работи за работен документ кој што не е финален, и затоа ќе оставам тие да го комуницираат, иако го имам видено, и сметам дека тоа што стои како предлог во самиот работен документ е позитивно за нашата држава и за земјите од регионот. Се надевам на успешни состаноци, ќе имам и билатерална средба со премиерот на Холандија, со премиерот на Ирска и со подпредседателот на Европската комисија. Ви благодарам и ви посакувам и на вас успешен работен ден.